Овие звуци не доаѓаат од активно воено подрачје, туку од најдобриот полигон за воени вежби на Балканот. Со грандиозна воена вежба на Криволак, македонските војници докажаа дека се подготвени да учествуваат во операции со најмоќните армии во светот. 2700 македонски војници, заедно со своите колеги од уште пет други држави, ја изведоа најголемата воена вежба досега и ја покажаа својата борбена и одбрамбена готовност. Сметам дека навистина на овој начин највидливо, просто визуелно, покажавме дека го заслуживме своето место и дека има што допрва што можеме да дадеме. На крајот, дозволете ми, денеска многумина овде даваа изјави, имаа говор, меѓутоа, најголемиот напор и нашите најголеми комплименти навистина треба да отидат на оние илјадници веќе војници и офицери кои што повеќе од месец дена напорно работат на оваа цел. Денот беше предвиден за високи гости, а освен ВД амбасадорот на САД во земјава Микаела Швајцер Блум, присуствуваа и воени аташеа од повеќе држави, меѓу кои и Грција. Земјава докажа дека е подготвена за да биде дел од НАТО, а очекувањата на врховниот командант на армијата се дека најголемиот партнер САД до крајот на летово ќе ја заврши ратификацијата на протоколот за наше членство. Додаде и дека ги поддржува реформите во одбраната и дека земјава ќе ја исполни својата обврска да го зголеми буџетот за армијата. Ветувањата од таа страна се дека најверојатно пред да се распушти Конгресот во август ќе имаме целокупната, целосната ратификација завршена, што значи дека одиме со одлично темпо кон декемврискиот самит закажан за 4 декември во Лондон, каде што со право очекуваме да станеме полноправна членка. Одлучен удар почна на 5 јуни, а ќе трае до 9 јули. Целта на вежбата е да се покаже компатибилност и усогласеност на армиите кои се дел од НАТО. Токму затоа, повеќе од еден месец војниците од шест држави ќе симулираат воена битка на здружени воздухопловни и копнени сили, составени од артилерија, пешадија и авиација.